Вторник, 24 март, кратки вести во 12 часот. Просечната цена за метар квадратен стамбен простор во Охрид минатата година изнесувала 1241 евро во стара градба, што е раст од 20 проценти споредено со 2024 година. При тоа биле склучени 288 договори, покажува годишниот извештај од Регистарот на цени и закупнини за пазарот на недвижности на Агенцијата за катастар на недвижности. Што се однесува до станови продадени од инвеститор, биле склучени 90 договори, просечната цена е 795 евра за метар квадратен, што е пад за 4 проценти во однос на претходната година. На државно ниво, становите остануваат најдоминантен сегмент на пазарот и учествуваат со 33 проценти во вкупниот број на купопродажби и дури 48 проценти од вкупната вредност на пазарот. Иако бројот на продадени станови е намален, нивната вредност пораснала. Градежното претпријатие Гранит да покаже општествена одговорност и да го спаси и сочува училиштето Свети Сава, бараат од граѓанската иницијатива Охрид СОС. Објектот, дел и од културното наследство на Охридскиот регион, веќе подолго време е во сопственост на градежното претпријатие, но е оставен на забот на времето. Забрзано се деградира и постои опасност од рушење доколку не се преземат итни мерки. Веќе се срушени делови од подот, а меѓукатната конструкција е уништена. Додаваат дека побарале информација дали претпријатието има изготвено план за итна реконструкција и реставрација на објектот со приоритет да се зачува изворниот изглед и специфики на објектот. Од Охрид СОС велат симптоматично е што со години и надлежните од Завод и Музеј Охрид и Управата за заштита на културното наследство воопшто не реагирале за овој објект до новиот сопственик, имајќи ја предвид неговата историска важност. Охрид повторно ќе ја покаже хуманоста на дело. Охриѓанецот Миле Бежовски се соочува со тешко заболување на десниот бубрег со исклучително намалена функција и подложен на постојани инфекции, поради што е неопходен оперативен зафат во Скопје, што чини 364.760 денари, средства што не е во можност да ги обезбеди. За сега отворена е трансакциска сметка за донации во Комерцијална банка на име Миле Бежовски, на која може да се депонираат средства за помош во лекувањето. Времето денес променливо облачно со сончеви периоди, дува умерен северен ветер. Максималната температура во Охрид до 12 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.